Почитувани гледачи на телевизија, добра вечер. Прва емисија од новиот спортски магазин Трибина. Спортски магазин кој што ќе биде посветен на македонскиот спорт. Во оваа прва емисија, моја, но и ваша вечерашна гостина ќе биде Ива Дојчинова, млада штипска кошаркарка, но и репрезентативка на Македонија. Ива, најпрво благодарност до тебе ете за прифатената покана да поразговарам малку повеќе за твојата кариера, твоите почетоци во кошарката, меѓутоа и на трансфер кој што ти го направи во Хрватска, во хрватскиот клуб Задар Плус. Добра вечер, благодарение на Мнет што сум дел од оваа емисија. Благодарност уште еднаш до тебе. Она што е за тебе многу важно, многу специфично, ти почнуваш во кошарката негде 2014 година, како единственото девојче тогаш во кошаркарскиот клуб Риджиси, кошаркарскиот клуб Студент Угада. Од каде е те желбата за кошарка, дали зошто не било некој друг спорт, дали кошарката е твојот прв спорт кој што ти го избираш и какви беате почетоците кога стигна во екипа во која што има само момчиња, нема девојчиња? Па, со спорт сакав да се занимавам уште од 8 годишна возраст, но не знаев кој ќе биде мојот избор од дали кошарка, ракомет, фудбал. И така еден ден бев во училиштето, имаше закачано флаер дека ќе има тренинг во нашето училиште. Отидов на првиот тренинг и сватив дека всушност тоа е мојот спорт. Чудно беше кога отидов таму, имаше само машки, јас бев единственото девојче. Како ете беше прифатена и како на надпреварите кои што ги игравте на тренингот, дали ете момчињата кон тебе се несува малце, да речем, по-нежда, не потребува толку много сила при тие тренинги и тие надпревари кои што ги имавте во тоа време? Па на надпревари, на пријателски надпревари играв со машки. Сите ме прифатија добро, и тренерите, и децата. Се однесува исто како не правеа некаква разлика и мислам дека тоа беше добро за да јас всушност напреднам. Имаше поголема се надпреварував со потежок противник, да кажам. Твоите почетоци кои што кажавме се во машки екипи, немаше ли тогаш ете интерес од твој другар ке да те праша дека ти тренираш кошарка, па и тие нели да пробавате интерес да дојдат и да спортуваат исто со тебе, односно да бидат во делот од кошарката како спорт? Па тие другарки што сака да се занимават со спорт, но исто така не знаја кој спорт да го одберат. И кажував дека јас сум само единствено девојче таму, дека добро сум прифатена, нема да и биде ни тешко, ни ништо. Тие дојдоа проба, некој остана, некој сватија дека тоа не е нивен спорт. И така, потоа се доваѓа повеќе девојчиња. Потоа следува формирањето на Тим Арена, тоа е првиот женски кошаркарски клуб во тоа време кој што се формира. Ти нормално преминуваш таму. Какви беше ете почетоците во тој клуб со оглед на фактот кој што кажи самата ти си имала поголема тежина да се надпреваруваш да тренираш со момчиња, доаѓаат со девојчиња, што за тебе било голема предност претпоставувам? Па Тим Арена се формира 2019-та, кога слушнав дека се формира женски клуб, бев многу возбудена. Бев еден од првите членови што отиде на што стана на Тим Арена. Кога отидов таму, имаше голем интерес за девојчиња, бевме многу и се осеќав многу убаво, многу среќна што ќе може да се надпреварувам со девојчиња, што ќе може да напреднат и ќе може да се надпреваруваме во официјални надпревари. Така, си секаш на твојата прва тројка која ти имаш постигнати на твојата прва победа? Па, на пријателски надпревари по-лесно е, по-растеретено. На официјални надпревари, која ја дадов првата тројка, бев многу среќна, на еден начин, да кажам, во шок некако. Победата, после победата, се радувавме многу и така. Како ете, Ива, ги прифаќа поразите кои што се нели составен дел од спортот? Па, после првиот пораз, да кажам, беше тежок. Потоа имавме порази повеќе, тагуваме, што е нормално, но не се откажуваме. Потоа наредната недела работиме со поголем напор, поголем интензитет, бидејќи после тој надпревар имаме други надпревари што треба да ги победеме. Како беше ете после твој напредок, со оглед на фактот дека ти веќе си репрезентативка, како што кажавме во самата најава, како беше твојот развој во Тим Арена? Имаше ли многу поголем напредок со оглед на фактот дека ете нели тренирате веќе попрофесионално, започнуваат и официјални надпревари, лигашки надпревари кои што се под капата на Кошаркарска федерација на Македонија?
Па благодарение на моите тренери Петре Петковски и Маја Шкилова, сите девојчиња напреднавме. Работиме со голем интензитет покрај тренинзите со моите тренери. Посетував теретана, индивидуални тренинзи со тренери, со летни кампови, се со цел да напреднам и да може понатаму да влезам во репрезентација. Кога спомна за репрезентацијата, се сеќаваш ли кога го доби првиот повик? Тогаш мислам дека нели зона репрезентација младенски кој што ги имаш, со оглед на фактот дека пред тебе следи и третото европско првенство на кое што ќе настапиш, се сеќаваш ли каков беше првиот повик од селекторот кога ети во Дојчинова го добива првиот повик за на кошаркарски собер на репрезентацијата? Па тоа беше 2022 година, кога ние се надпреварувавме, игравме финале во Делчево, кое го изгубивме несреќно. Потоа беше објавен список за повикани репрезентативки и кога го прочитав моето име, бев многу среќна, бидејќи прв пат ќе одам прво на припреми за репрезентација, па потоа ќе се надпреварувам, ќе играм на европско првенство. Има ли разлика помеѓу самите тие подготовки и тренинзи во клубот, но и во репрезентацијата? Има ли некоја ете поголема тежна дека си дел од репрезентација, носиш репрезентативен дрес, поголема одговорност можеби? Па за напредок, за успех во двете, и во клубот и во репрезентацијата е исто, но можеби бидејќи го носам репрезентативниот дрес и ја представувам државата, во репрезентацијата има некој како поголем мотив за работа. Да. Кои беа твоите први впечатоци кога стигна на првиот собер, кога ете ги гледаш тука веќе некои можеби девојки со второ, трета репрезентативен собер, ти доаѓаш како со прв нели повик таму, како ете беше прифатена, како првата цимрека кога што претпоставувам била нели во тие хотели кога се собирате, какви беа впечатоците и претпоставувам таа непреспиена можеби пред тој собер кога доаѓаш таму со импресии и со трема. Па прво кога отидов бев можеби исплашена, имаше девојчиња кои претходно имат настапувано за репрезентацијата, биле повикувани и тие можеби не беа толку исплашени, но кога стапна во салата, целиот тој страф го снема и исто како да работе во клубот, исто и таму. Таму имаше повеќе девојчиња кои потоа требаше да бидат исфрлени три. Работев многу напорно за да останам во тие 12 кои потоа ќе одеа на европско. Кажи ми на твојот прв натпрвар во репрезентативниот дрес, против која селекција беше и како беше исходот од тој натпрвар? Првиот натпрвар за репрезентацијата беше со Србија, кои тие беа многу по-спремни од нас, да кажам. Тој натпрвар бевме поразени со голема разлика. Но потоа следуваа други надпревари кои не ги губевме толку голема разлика, имавме и победи и порази, но после тоа си кажувавме што ни сте грешките, како за да наредниот надпревар не ги правиме истите. Против која селекција беше ете твојата прва репрезентативна победа? Против Швајцарија. Против Швајцарија на домашен терен или на гостински терен? Се играше на европско првенство. На европско првенство, така. Да, во Црна Гора и бевме потоа многу среќни. Тоа е значи всушност и твоето прво европско првенство на кое што настапуваш до 16 години. Какво беше настапот на европското првенство кога ете нели доаѓаат најдобрите од Европа? Па имаше, разменувавме со многу репрезентативки, зборувавме како тие тренираат, како ние трениравме, си разменувавме некои начини како они тренираат, како ние тренираме, за да имаме напредок и они и ние. Потоа доаѓа и второто европско првенство. Како ете веќе со искуство плюс, со оглед на фактот дека претходно си имала едно европско првенство, беше ли малце поинаково веќе настапот на тоа второ европско првенство за тебе? Па на второто европско првенство бев едно од помладите, бидејќи се напреварував за 18 години, имаше повозрастни од мене. И тренинзите беа поразлични од претходно. Значи тие тренинзи биле со некој посилен интензитет. Да, тие беа повозрастни, имав со кој да се надпреварувам и на тренинзите, да се борам за место, за поголема минутажа,
кога отидовме на Европското, како по-растеретена бев, немав толку трема, страф. Се бодревме сите, по-различно беше. Сега веќе пред тебе доаѓа третото европско првенство во Романија до 18 години. Како веќе ти гледаш на тоа европско првенство? Каква е групата и со кои селекции Македонија ќе игра во група? Па сега ќе почнеме прво со припреми од 1 јули. Се надевам дека ќе бидат успешни. Работам за да останам во 12-те, кои потоа ќе одат во Романија. Групата, мислам дека двете репрезентации, Грција и Бугарија, се едни од потешките. Другите две, мислам, ќе се потрудиме да ги победиме, за да се бореме да останеме во топ 10 репрезентации кои ќе бидат. Значи ли тоа нешто, ете, топ 10, ако остане? Има ли некој прогрес, некој напредок, нешто? Што значи тоа за самата репрезентација? Па, од предходните две репрезентации Европски првенства што настапувавме, сме биле меѓу последните. Се надаме оваа година дека ќе бидеме во топ 10, за да бидеме подобри. Предпоставам дека веќе правите таму анализи со селекторот, со неговите помошници, со стручен штаб. Кои се очекувањата од самото ова европско првенство? Ќе биде ли доста тешко да се совладат тие противници во таа група со која што е Македонија? Па се надевам дека и тие потешките две, што, како што кажа, в Грција и Бугарија, дека ние секој се потрудиме да ги тепаме. Се надевам дека сите девојчиња кои ќе бидат во репрезентацијата, кои ќе се надпреваруваат, го мислат истото и треба да победиме. Доаѓа сега и твојот тој прв трансфер кој што го правиш, прв трансфер, меѓутоа и меѓународен трансфер. Иво Дојчинова веќе од следната сезона ќе настапува за Задар Плус, клуб од Хрватска кој што се надпреварува во првата или најсилната ете кошаркарска лига во Хрватска. Од каде трансферот и како дојде до тој трансфер да Иво Дојчинова настапува за Задар Плус? Па прво слушнав од пријатели на моите родители, а потоа од мојот сегашен менаџер Мирко Виријевич, кој се залага за напредок на младите спортисти. Слушнав за тој клуб, сватив дека во тој клуб се работи за напредок на млади играчи, дека е всушност и тој клуб е еден од помладите клубови и за рок од 3-4 години тој влезе во првата лига. Кои ќе бидат тебе амбициите и плановите на тој клуб за некоја блиска иднина, да речем, од 5 години? Има ли некој план на кој што како нов играч тебе ти го имаат представено? Па во клубот се работи многу. Ќе гледа таму да секој нов играч што ќе дојде кај нив да напредне колку што може повеќе, да со тоа и јас како напредувам и на клубот му дадам повеќе за победа, да му дадам за повисоки места. Кажи ми, спомнавме и пред да ја снимам ова емисија дека во Задар Плус има и нови засилувања. Од каде доаѓа тие засилувања и какви сте ете плановите? Не само плановите, меѓутоа и во самиот тим, со оглед на фактот дека доаѓате од повеќе држави, спомнавме од Америка, тоа значи дека клубот веќе сериозно размислува кога е во прашање дината на... Па доаѓаат уште две играчи од две од Америка. Се надевам дека и други ќе дојдат. Оваа сезона, јас мислам дека сакаат да бидат од предходната која прв пат се надпреварува во првата лига. Се виделе како дека во првата лига има силни противници и сакаат да бидеме подобри, да бидеме во првите, да бидеме првите места да ги имаме. Таму покрај за сениорскиот тим ќе настапуваш и за претпоставувам младинскиот тим. Да. Ќе настапувам и за јуниорскиот тим и за прва лига. Па ќе видиме колку минутажи ќе имам во првата лига, ќе тренирам за да имам поголема минутажа таму. Значи ли тоа дека таму лигата е многу потешка во однос на македонската лига? Тоа секако, бидејќи мислам дека во Хрватска се надпреваруваат и тренираат со поголем интензитет и мислам дека е многу посилно од македонската лига. Има ли таму повеќе надпревари во однос на сезоната, мислам да биде опфатено со повеќе надпревари во однос на македонската лига?
Па за неколку надпревари мислам дека повеќе имаат надпревари, но сите тие надпревари се со поголем напор, поголем интензитет отколку што се во Македонија. Она што е друго карактеристично за тебе, како што кажавме, кога ти си започнала, си била единственото девојче во тие машки клубови, каков е сега интересот на кошарката? Дали ете некои млади девојчиња кои што започнуваат со оглед на фактот дека ти веќе нели правиш меѓународен трансфер, се консултираат со тебе, бараат совет од тебе, мислење дали да започнат со кошарка, некои кои што спортуваат, да побарат некој совет како нели да го следат твојот пат всушност на успехот? Пред да се отвори женскиот клуб, интересот беше помал. Немаше толку женски во машкиот клуб, а откога се отвори женскиот кошаркарски клуб Тим Арена, имаше поголем интерес и имаше девојчиња во повеќе генерации. Некои започнува, некои се откажува. И сега останаа некои што натака мислам дека ќе бидат многу успешни. Ова значи дека Тим Арена и следната година ќе се бори за прва А лига, со оглед на фактот дека сега загубивте во тие бараш надпреварен, не успеавте да се пласирате во првата А лига. Тие што остана девојчиња тука, верувам дека ќе се борат за да повторно играме бараш за во првата А лига и дека ќе влезат во елитата на Македонија. Какви се условите за тренирање не само во Штип, меѓутоа и во Македонија? Какви се те салите, има ли грејење, како е во зимски период? Па во зимски период салите се ладни, нема грејење и е многу потешко да се тренира и да се играат надпревари во зимскиот период. Како тоа се рефлектира през вас како млади кошаркарки пред се со оглед на фактот дека ете ти немаш неполни ни 18 години, претходно си била помала сезона на грип, тоаш на настаники, како ете се борете со тие работи со оглед на фактот како што кажа самата имаме ладни сали. Па во ладните сали мораме да тренираме, бидејќи без тренинг потоа не може да се напредува никако и затоа се облекуваме потопло се облекуваме за да може да тренираме тоа што ни е предвидено да си го завршиме за тој ден. Во однос на тоа за хрватскиот клуб, како ете таму условите се за тренирање? Предпоставам дека нели Хрватска на многу повисок ниво кога е во прашање спортот, не само кошарката. Предпоставам дека имаат и подобри сали, затоплени сали. Имаш ли веќе некој разговор, некои информации околу тоа нели што всушност те очекува во Хрватска? Па се уште не знам дали салите се таму толку топли и ладни. Но мислам дека според тоа дека тие тренираат на еден поголем левел отколку што во Македонија, мислам дека салите би биле подобри и во подобри услови би тренирале таму. Веќе имаш стапено во контакт со некој од тие таму нови, да речем, твои ајде колешки од клубот да разговарате со нив? Што она ете ти спомнале збор два околу новиот клуб, околу самиот пречек кој што тебе то очекува таму во Хрватска? Со играчите се уште не, бидејќи тука се уште се подпишува, некои подпишуваат договор да продолжат таму, некои се уште не, но со тренерите имам зборувано, тие едва и чекаат да дојдам, да почнеме сите заедно да тренираме и да се развиваме. Каков е твојот договор? Колку време ете останаваш во Хрватска? Па во Хрватска потпишав договор една плюс една година и се надевам дека подоцна ќе тој договор ќе го продолжам таму. Очекуваше ли кога започнам во 2014 година дека за 10 години ќе направиш ваков трансфер на неполно 18 години да заиграш во клуб во странство? Па на почетокот кога тренирав со машки немав толку надпревари, се уште бев така, не мислев дека ќе имам дека ќе може да играм за некој, но потоа кога се отвори Тим Арена, со поголем напор тренирав и тогаш да кажам ми се отвори една желба дека јас всушност сакам да подоцна да се занимавам со кошарка и тоа всушност да биде како еден вид моја работа. И кога ме викнаа за репрезентација, видов како другите држави, другите играчи, всушност што се од други држави, се по-спремни од нас и сега оваа година ќе отидам таму да видам како тие се спремни.
Имаше ли ете честитки од самиот селектор, од стручен штаб на репрезентацијата по повод тоа што ете ти го направи трансферот во Хрватска? Како ете тие го искоментираа тоа? Имаше ли некој совет од нив добиен? Да, повеќе тренери ми имаат честитано и ми кажаа да си да напредувам, да играм и да се залагам за кошарката. Оно што друго е, да речеме, поважно, ајде што треба да го спомнеме, дека штом веќе го правиш тој трансфер во Хрватска, веќе предпоставам дека ти си сумислите на тоа да професионално продолжи со кошарката, со оглед на фактот дека имаш и професионален договор, како ете се гледаш ти можеби за некои 5-10 години кога е во прашање кошарката? Па прво сакам да видам тука како ќе се склопам со тимот, да напреднам, а подоцна зошто и да не отидам во некој поголем клуб. А може ли да се живе од кошарката? Еве и во Македонија, меѓутоа ајде во странство знаеме дека таму нели платите се повисоки. Меѓутоа во Македонија како е? Зборувам и за некој попрофесионален, со оглед на факт дека ти си млада се уште, зборуваме нели за некој си можеби 28, 30, 32, 3 години кога си веќе во она зрела, да речем, фаза од кариерата. Па во Македонија и на Балканот мислам дека со една плата може да се живее просечен живот. А надвор од странство тоа е веќе друго, таму веќе се милиони доаѓаат во збор и мислам дека во Македонија и во Балканот е со плати малку по-различно во дека женската кошарка не е толку уплатена. Да, како машката, предпоставам дека тука има нели некоја разлика која што и секој друг спорт, нели, женскиот за жал е нели понеплатен, понепрофитабилен во однос на, да речем, на машкиот. Што е на друго карактеристично во однос на твојата кариера? Ти во тим арена настапуваш и во младински и во сениорски тим. Има ли некои поголем успеси кои што ете си освоили лига, сте освоили куп во некои од тие младински категории? Па 2022, како што кажа во финалето, загубивме несреќно. Потоа следуваше настап за 18 години, каде што влеговме во Final Four, но бевме најмлада екипа, имавме млади девојчиња, најмлади бевме и таму го зедовме четвртото место. Во првата Б лига оваа година се стигнавме до второто место и изгубивме во баражот. Имаме играно надпревари на турнири во Неготино, во Кавадраци. Во Кавадраци имаме освоено второ место, во Неготино го освоивме првото место. И се надевам дека понатаму ќе тим арена ќе освои, да. Она што може бете и друго е специфично, треба да го спомнеме, каков е интензитетот или квалитетот на првата А кошаркарска лига на Македонија во однос на Б? Спомна дека сте играле бара, сте загубиле, значи ли дека има некоја поголема разлика со оглед на фактот дека екипата на Патриотот Делчево триумфираше и влезе, успеа да влезе во првата А кошаркарска лига? Има ли некоја разлика од А до Б? Па и нема толку голема разлика. Да кажам дека може би првата А лига се по-добри, бидејќи имаат можност да земат странски играчи повеќе. Во втората лига може, но во втората лига се многу послаби екипи од колку што се во првата лига. Имат ли право на странците во Б? Да, имаат право да земат странски играчи толку се во можност. Но во првата лига се работи со повеќе македонски кошаркарки и според мене тоа е многу подобро. Значи пак може би да има некоја избалансираност, не е како во другите спорти, ете во фудбалот каде што екипите од прва лига имаат право на странци, екипите од втора лига немаат право на странци. Значи овде оние кои што екип имаат амбиции, имаат финанси, значи може да се заселат со странски кошаркарки и да нели да атакуваат на влез во А лигата. Да, да. Имаат можност да си ако сакаат да влезат во првата Б лига, да си земаат странски играчи и да влезат во тоа. Има ли настапувано тим арена во А лига? Не, се уште не. Оваа година ни беше прва можност, но загубивме во баражот. Значи, предпоставам дека ќе останат и амбиции да клубот веќе следната година одново атакува на првата А лига. Да, се надевам дека наредната година ќе може да влеземе во првата А лига. А какви беете, да речем, импресиите во самиот клуб, од твоите соиграчки овде во Тим Арена, кога ја разбра веста дека ете
Ива Дойчинова прави трансфер во Хрватска и дека ели следната сезона нема да биде повеќе дел од Тим Арена? Па сите беа среќни, исто колку што бев и јас. Сите се радуваа што ќе одам. На еден начин и беа, да кажам, тажни, бидејќи нема веќе да играм со нив, но се надевам понатаму дека повторно ќе играме заедно некој пат. Значи да го следат твојот теркин или да се најдете во некој клуб со многу повисоки цели во Европа, да се надпроверувате, нели, да напредувате и да изиграте уште поголеми клубови од тој кај што е сега, нели, Задар Плус. Спомнавме сега веќе следуваат најпрво за тебе подготовките со репрезентацијата за Европското првенство. Кога започнувате со подготовките и каде ете истите ќе се реализираат? Со подготовките за репрезентација започнуваме на 1 јули во Скопје, каде што ќе бидеме собрани сите 23 девојчиња кои што сме повикани на припреми. Кога започнува Европското првенство и кога ете заминувате таму? Европското првенство започнува од 2 до 11 август. Би требало да заминеме 2-3 дена пред да започне Европското, но прво треба да видиме кои 12 девојчиња од Македонија ќе патуваат до Романија. Во кој град ете во Романија ќе игра Македонија? Со цел, нели, да можеме да ги запознаеме гледачите, ако сакате евентуално некој од нив да допатуваат и, нели, да се надпреваруваат, односно да се извинувам, да ги следат надпреварите. Ќе се игра во главниот град на Романија и се надевам дека некои од родителите кои што цело време се поддршка на децата ќе дојдат и таму да не бодрат во Романија. Кога ете после, претпоставувам по завршувањето на Европското првенство, веќе ќе ги спакуваш, да речем, куферите, ќе заминеш во Хрватска. Кога заминеш во Хрватска? Во Хрватска на 13 август, каде што на 15 август ќе започнат припремите за престојната сезона, која што ќе започне во октомври. Значи тоа е 2 дена веднаш после завршувањето на Европското првенство. Сообщен ли веќе планот на подготовки со новиот клуб и што она што ете таму те очекува? Се уште не ги знам плановите. Кога ќе отидам таму, ќе дознам што планови имаат, како ќе биде тренажниот процес. Само знам дека имаат големи амбиции, дека се тренира со голем интензитет, според тоа што имам истражувано и што имам гледано како тренираат. Колку екипи се надпреварува таму во Хрватската лига? Повеќе или се од Македонската лига? Па, мислам дека се повеќе, мислам дека беа 11. Оваа година влезе уште еден, ама се многу подобри од Македонија и се многу понапорни надпреварите таму. А колку лиги има во Хрватска? Овде сме, нели, рековме прва А кошаркарска лига на Македонија и прва Б. Тоа се, нели, всушност прва и втора лига? Таму втора лига и прва премиер лига во Хрватска. Значи, таму збор за повеќе лиги, за повеќе екипи, а предпоставам со тоа дека и сезоната ќе е подолга. Може веќе играти трокружен систем на надпреварување. Или сепак стана збор за двокружен систем, односно дома гости? За двокружен станува збор и таму, но мислам дека и се надпреваруваат по-тесни се надпреварите, нема една недела што е слободна, како што е тука во Македонија. Значи, а со оглед на фактот дека, како што кажав, ќе играш ти и за младинската или јуниорки, тоа значи дека ќе имаш, ако нели добиеш и солена минутажа во првиот тим, ќе имаш по-густ распоред со оглед на фактот дека може да се случи во неделата имаш и два надпревари. Да, па и тука кога се надпреварува во Тим Арена, имаше некои викенди кога имавме надпревари, на пример сабота имаме за младинско, во недела играме прва Б лига, но мене тоа не ми правеше никаков проблем, бидејќи тоа ми прави задоволство. Значи можеш да одговориш тој предизвик да се играат, ајде да речем, турбо надпревари, односно двојни надпревари за младинските категории за сениорскиот тим. Да, тоа не е никаков проблем што имаме само два надпревари во неделата. Например, за репрезентацијата сега ќе имаме во тој период од 2 до 11, треба да се изиграат 5 до 7 надпревари. Тоа значи, предпоставам, пријателски надпревари кои што ќе ги одиграте пред Европското или за време на Европското? Пред Европското ќе се изиграат 2 надпревари во време кога ќе имаме припреми, за да видиме докаде сме, потоа ќе продолжиме со припреми да видиме што ни фали од тој надпревар и на Европското да не ги правиме истите грешки на пријателската што сме ги правили. Уште кратко ете пред да го завршим и ова прво издание од
спортски магазин Трибина, со кој ще те чест имаш ти да ја отвориш и да стартуваш оваа емисија. А какво е чувството кога излезеш пред публиката домашна на Тим Арен или еве војнина на Задар Плюс и какво е чувството кога излезеш пред македонската фаланга, односно навивачката група на самата репрезентација, односно пред оние поддржувачи кои што дошле да ја поддржуваат самата репрезентација. Има ли некоја, да речем, разлика, повеќе импресии, можеби чувството е малце по-различно, како што кажав на почетокот, дека се носи тој нели репрезентативен дрес? Па за репрезентацијата доваѓаат родители, можеби има поголем интерес, бидејќи се надпреваруваме за репрезентацијата и не бодрат повеќе. Во клубот не бодрат родителите, голема благодарност до нив. Мислам дека толку и публиката не ни прави некаков проблем ни ништо, само не бодре и не мотивира да дадеме се што можеме од нас за да ги израдуваме и нив со нашата победа. Какво е чувството кога ќе се победи некој важен надпар во репрезентацијата? Ете, на Европско првенство да се доживе некој триумф или ете може би да се пристигне некој надпар во кој што ти како играч го имаш, да речем, решено тој надпар? Па, после победа имаме многу големи емоции, се радуваме сите, потоа во хотелот се собираме на едно место, пак имаме некои грешки што сме ги правиле, и наредниот ден повторно има надпревар, не треба ни толку да се радуваме ни. Значи фокусот треба да остане на следниот надпревар, додека нели не се завршите. Многу голема благодарност до тебе, Ива, за ова прифатена покана да разговараме во првата емисија на спортскиот магазин Трибина на телевизија Емнет. Јас сете ќе ти посакам најпрво среќа во репрезентацијата, да го стварите тој голем успех, дај Боже да се вратите и со медал од Романија, да израдувате македонската јавност, а потоа ќе ти посакам среќа и во новиот клуб, каде што се надевам дека ќе освоите места кои што ќе ви изнесат и во Европа и да имаш успешна кариера. Ви благодарам на повикот и се надевам дека ќе се вратам со повеќе медали. И што се вратиш од Хрватска и реализираме нова емисија. Почитувате гледачи на телевизија Земнет, ова беше Ива Дојчинов со кој што разговаравме за развој на незината кариера, како та, како единствено девојче кое што тренирало тогаш во машки екипи и стигнало до Тим Арена, првиот женски кошаркарски клуб, оттаму прави трансфер во Хрватска и е девојка која што ете има успешна кошаркарска кариера и која што ќе настапи на незиното трето европско првенство. Ова беше првата емисија од овој спортски магазин Трибина на телевизија Земнет. Останете со програмата на телевизија Емнет. Ви благодарам и ова вечер.